Почитувани, намалувањето на невработеноста во Република Македонија за владата предводена од ВМРО-ДПМН е еден од врвните приоритети. ВМРО-ДПМН наследи рекордно ниво на невработеност од 38%. Во периодот од 2007 до 2015 година, преку различни активни програми, мерки за вработување и обуки за подобрување на пазарот на трудот, офатени се вкупно 88.619 илјади невработени лица и постигнати се 34.610 вработувања. Како еден од најуспешните проекти е проектот Македонија вработува, преку кој се овозможува леснително и повластено вработување. Проектот се однесува на повеќе категории на невработени, меѓу кои невработени лица до 35 години возраст, невработени лица на возраст од 35 до 50 години, лица на возраст над 50 години, како и за највозрастните работоспособни невработени лица над 58 години до исполнување на условите за стекнување на правото на старосна пензија. Во периодот од неполна година оваа мерка искористија 710 грчани или 15.127 лица ширум Македонија. Со мерката за ослободување од плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување на млади лица до 29 години во период од 12 месеци, а работодавачот е должен да го задржи лицето уште 12 месеци, вработени се вкупно 12.186 млади лица во 5.540 компании. Се реализираше програмата за самовработување со кредитирање, која обезбедува можност за подигање на кредит во износ од 3.000 евра, односно 5.000 евра, во зависност од дејноста на бизнисот, со грејс период од 12 месеци и период на враќање од 48 месеци за носителот на предпријатието. Вкупно отворени се 5.124 работни места, од кои во 3.162 правни лица вработени се 3.794 лица, а 1.330 лица се регистрирани како земјоделци. За компаниите кои имаат потреба од зголемување на бројот на вработени, односно дополнителни вработувања, ќе може за секој нов вработен до 5 вработени да добијат дополнителни 3.000 евра преку програмата за кредитирање на правни субјекти за отворање на нови работни места. Од 2012 до 2015 година за програмата аплицирале 1240 фирми, исклучени се договори со 636 фирми кои вработиле 767 лица. Програма за самовработување со кредитирање за млади лица до 29 години. Нова програма овозможи вработување за 382 лица во 326 правни субјекти. Преку програма за кредитирање на правни субјекти за отворање на нови работни места за млади лица, нова програма во период од 2014 до 2015 година, склучени се 199 договори и постигнати се 232 вработувања. Подршка за самовработување од идеја до бизнис и формализација на постојните бизниси со неповратни средства, грант од 3.000 евра за секој ново регистриран сопствен бизнис, преку која мерка од 2007 до 2015 година се постигнаа вкупно 7.788 вработувања, само во прилог 655 лица, а вкупно 7.713 новоформирани правни лица, при што успешноста на компаниите е над 80%. Подршка за прво вработување, практиканство за млади невработени лица, со што од 2008 до 2015 година преку програмата се опфатени 2593 лица. Субвенционирано вработување, преку кое се предвидува субвенционирање на вработување на секој лице за бруто плата во износ од 13.000 денари месечно за период од 6 месеци. Работодавачот има обврска лицето да го задржи на работа најмалку 12 месеци. Од 2007 до 2014 година преку програмата се работиле 5.157 лица. Програма за субвенционирање на вработување на деца без родители во периодот од 2007 до 2014 година вработено е 31 лице. Програма за субвенционирање на вработување на инвалидни лица од 2007 до 2015 година доделени се околу 22 милиони евра по сите основи за вработување на 2642 инвалидизирани лица. Субвенционирање на вработување на корисници на социјална парична помош од 2014 година до 31.12.2015 година вработени се вкупно 123 лица корисници на социјална помош. Од особена важност беше изголемувањето на минималната плата.
Висината на минималната плата за 2012 година изнесуваше 8.050 денари во нето износ, а истиот износ се однесуваше и за 2013 година. Со измените кои беа извршени во Законот за минимална плата во 2014 година, се утврди износ на минимална плата во висина од 8.800 денари во нето износ за 2014 година, 9.590 денари за 2015 година и 10.080 денари за 2016 година. Во дејностите кои се трудоинтензивни, производство на текстил, производство на облеки, производство на кожа и слични производи од кожа, исто така има зголемување на минималната плата и од 1 јануари 2015 година изнесува 8.050 денари, за 2016 година 9.000 денари и во 2017 година ќе изнесува 9.590 денари, а во 2018 година ќе изнесува 10.080 денари. Почитувани сограѓани, само со одговорно и посветено работење Македонија ќе продолжи да напредува. Сите овие мерки придонесоа ставката на невработеност да се намали од рекордни 38% во 2006 година на 24,6% во 2016 година, а бројот на вработени лица достигна 715.758 лица, што јасно говори за тоа дека во Македонија отворени се нови 149.465 работни места. Се бориме за секое работно место, затоа што само вака се сака Македонија.